Подобри комунални услуги за жителите на општина Росоман. Ова е главната цел на локалната власт. За таа цел започнат е процес на обновување на возниот парк на комуналното претпријатие. Денеска општината со пари од Светска банка доби трактор кој ќе го користи јавното комунално претпријатие. Тракторот ќе се користи и во текот на зимата за расчистување на снегот. Па најпосле стигнавме и до него. Ова е, да споменам, во соработка со Светска банка, МСИ проект, како грант од Светска банка, се работи за подобрување на условите за собирање и однесување на смет, во износ од негде околу 850.000 денари. Се надеваме дека можеме да ги подобриме условите за изнесување на смет, дополнително што во наредните месеци очекуваме и камион, овај, да добиеме исто така за однесување на смет. Со тоа верувам дека како предуслов ќе створиме шанса за организирано собирање и однесување на смет и во околните населени места. И директорот на комуналното претпријатие во Росоман Гоце Величковски најави подобри услуги за граѓаните. Набавката на новото возило, трактор со приклучна механизација, и во втора фаза, за еден месец до два, и камионот, во голема мера ќе го подобрат работењето на комуналното во делот на квалитетот на изнесувањето и брзината, но исто така и намалување на трошковите, кои што во моментот ги имаме со старите возила, значително допринесуваат и за ненавремено изнесување на сметот. Се надевам дека во најбрз можен рок ќе стигне второто возило и, како што кажа градоначалникот, да за неколку месеци да се организираме изнесување на организиран смет и по останатите населени места, бидејќи е реално голем проблем на населението.